Преговорите со ЕУ да стартуваат што е можно поскоро затоа што иднината на Македонија е во Европската унија, порача помошник државниот секретар на САД за Европа и Евроазија Карен Домфрид од Скопје. Домфрид, кој е во официјална посета на земјата, заедно со специјалниот представник за Западен Балкан Габриел Ескобар, вели дека Македонија како најмлада НАТО членка е бранител на демократијата и спорача тешки задачи и заслужува напредок. Таа најави дека на 2 јуни во Вашингтон ќе се одржи стратешки диалог меѓу представници на владите на САД и Македонија. Сакаме што побрзо да се одржи меѓувладината конференција со Северна Македонија и Албанија. Што е можно поскоро, како што кажав. Веќе предолго се одолговлекува одржувањето на оваа конференција. Вие исполнивте тешки задачи, исполнивте потребните реформи и заслужувате брзо да напредувате. Ова сме го кажале веќе и ќе го повторам. Иднината на Северна Македонија е во Европската унија. А шефот на дипломатијата Османи предупреди дека ќе има сериозни последици за Македонија и Западен Балкан ако преговорите со ЕУ и понатаму останат блокирани. Ме дека е сега вистинско време за Европската унија да го исполни својот дел од задачата и да го деблокира нашиот пристапен процес преку усвојување на преговарачката рамка и одржување на првата меѓувладина конференција за време на Француското председателство. Тоа ќе представува и големо охрабрување и за другите земји од Западен Балкан. Ќе се потврди кредибилноста на ЕУ и ќе се охрабрат процесите за надминување на разликите и помирувањето во регионот. Американската представничка Карен Домфрид денеска беше во прва официјална посета на земјата. Средба оствари со премиерот Ковачевски, но и со шефот на државата Пендаровски. За македонскиот државен врв, оваа посета е потврда за силната американска поддршка за регионалната стабилност.